Инцидент со пијан тетовец регистрирала полицијата вчера. Според МВР инцидентот се случил вчера во Тетово на улицата Иво Лола Рибар при интервенција на полициски службеници кога по предходна пријава за нарушен јавен ред и мир се обиделе да легитимираат 54-годишен тетовец кој бил видно под дејство на алкохол. Мажот почнал да ги навредува и да им се заканува на полицајците, а при преземањето на мерки за негово приведување почнал да дава активен отпор и физички да ги напаѓа. Во попречувањето на полициските службеници се приклучил и неговиот 21-годишен син. По целосното расчистување на случајот против сторителите ќе биде поднесена соодветна пријава. 41-годишна гостиварка ја прегазила ќерката возејќи наназад, бележи полицискиот билтен. Според информациите на полицијата, 15-годишното девојче заработило тешки повреди и завршило на скопските клиники. Незгодата се случила синоќе околу 19 часот на улицата во селото Балиндол. Мајката се обидувала да го паркира автомобилот Голф, а ќерката ја покажувала правец. Во еден момент, додека мајката возела наназад, го удрила девојчето и тоа се нашло под тркалата. По несреќата девојчето било пренесено во гостиварската болница, но поради сериозноста на повредите била префрлена на скопските клиники. 15-годишното девојче заработило скршеници на двете раце.